Нито врнеш живото време не ги спречи граѓаните во Штип и Кочани да излезат на мирен протестен марш против двојазичноста, поделбата на Македонија и разнебитувањето на државата. Откако граѓанската иницијатива за заедничка Македонија објави проглас, дојде време за четвртиот Илинден, од понеделникот до денес. Маршот зазема си поголеми димензии, одвивајќи се во повеќе градови низ Македонија со си поголема масовност. Се бара од политичките партии да ги отфрлат платформите пишувани во туги држави и да не усвојуваат владина програма која не би била изгласана од граѓаните на изборите, да го почитуваат Уставот на Република Македонија и да се обврзат дека нема да работат на промена на името и суштина на нашата држава. Македонија е над сите интереси, истакнуваат подржувачите на маршот. Имено денес од граѓаните на маршот можеше да се слушне благодарност до председателот Ѓорги Иванов поради тоа што го почитувал Уставот на Република Македонија, но и барањата на граѓаните.